тоа што се случува во коалицијата на владата укажува на тоа дека навистина коалицијата е нестабилна и не функционира добро. И во различен временски период, прилично краток, диаметрално спротивни ставови во однос на тоа дали ќе има или ќе нема предвремени избори, што го става во контекст на односите во рамките на коалицијата. Дека не функционира таа коалиција, практично граѓаните тоа на своја кожа го доживуваат и секој ден. Една лоша стратегија во економијата, немање реализација на капиталните инвестиции, огромен број на институции кои што не делат плата на вработените. Внимавајте, клучни институции, посебно во овој временски период после трагедијата во Кочани. Дел од инспекторатите без плата, дел од социјалните служби, Министерството за култура, Министерството за економија, едноставно лош перформанс на владата, ако згора на сето тоа ги кажеме и нашите ставови за тоа зошто сметаме, а тоа секојдневно го објаснуваме, дека таа истрага за трагедијата во Кочани е страшно селективна, сакајќи да поштеди некои функционери на Министерството за внатрешни работи, сметам дека коалицијата е навистина нестабилна. Како ќе се одвиваат тие работи во коалицијата, ќе видиме, тоа е нивна работа, меѓутоа јас сум спремен да разговарам со апсолутно било која политичка партија.